Дали имате видено негде во свето река да се коси? Кај имате видено со машинки за трева косење внатре во вода да ја косат тревата? Абе, му плативме на Нискоградба, го исчисти Драгоро, да донеси багери, да исчисти каскадите, за да биди Драгоро како што треба. Не му плативме 25.000 евра да пушти тројца денес 2 сати да искосат тревата во Драгоро внатре. Па таблата важно стои. Да направиме Драгоро гордост на Битола. Која гордост со лајната што течат внатре? Лајната од населбата кај што живеам јас, Довлеџик, се слеват во Драгоро. Кај се видело во 21. век, бе, лајната да ни течат во Драгоро, луѓе? И вие ќе ми кажувате за култура, за инвестиции, за развој на градот. Во право е, чуваво, не се вреѓајте. Мислам, може да се навреди некој ако се пронајде во описот, ама, мислам, види сега, немојте да се увредувате многу, па кога ќе ви кажат како стојат работите, тоа е, тоа не е за вреѓање. Тоа е. Се резултатите од вашата работа. И сега ја барате повторно довербата од граѓаните. Ако се будели, да ве гласаат, нека ви ја дадат довербата. Ама со кој памет, брат, влегоа со тримери у Драгор, брат? Како тоа влеговте со тримери у Драгор и косите? Ама еве ги, оваа екипа си има кандидат за градоначалник. Овие независните. Независен кандидат за градоначалник е Габриела, претседавачот на Совет. Чула кој е тука. И сега треба стварно, мислам, битолчани, да имате сега стварно, имате сега понуда, сега не може после, ама за кого да гласаме, тие беа. Златна шанса. Имате сега.